Подготовките ни се во завршна фаза. Сепак во саботата одигравме веќе еден натпревар со репрезентацијата на Австрија, каде што загубивме 3:0, но можам да кажам дека покажавме доста голема борбеност и подобривме некои елементи од играта, како што е приемот, за разлика од минатата година. Овој пат треба да обрнеме повеќе внимание и на нападот, нормално и на тактичките насоки кои ги добиваме од стручниот штаб. Навистина беа добро обработени играчите на Австрија и мислам дека можевме и подобро да одиграме од ова, дури да го добиеме и тој посакуван сет. Во третиот сет имавме доста голема шанса, но тоа е сега веќе сет зад нас. Насочени сме со натпреварот на гостински терен со репрезентацијата на Грција. Се надеваме дека таму ќе се покажеме во подобро светло. Можеби и растеретени од домашната атмосфера тука, нели, трема некоја позитивна, која секој играч нормално ја има, бидејќи сакаме и тука да се покажеме во добро светло пред наша публика. Се надеваме дека ќе оствариме некој успех поголем за нас и дека во наредната фаза, односно наредната година, веќе ќе бидеме доста подобри и подготвени за нови победи.